До крајот на овој месец треба да биде познат проектот со кој се предвидуваат големи инвестиции во Кочани. Премиерот Христијан Мицкоски, одговарајќи на новинарско прашање, истакна дека нема да го политизира случајот со трагедијата во Кочани, додавајќи дека како влада работат да има правда за починатите од пожарот во дискотеката Пулс. Случајот во Кочани, мислам дека обвинителството постапува согласно истрагата. И тоа што бара обвинителството од Министерството за внатрешни работи, тоа и Министерството за внатрешни работи го испорачува. Така што тука не треба никој да има, никој не треба да има дилема. Тоа што ќе каже и секој оној кој што е одговорен согласно јавното обвинителство, Министерството за внатрешни работи ќе постапи така. Така што да ги оставиме да ја водат истрагата. Дополнително, Мицкоски додаде дека обвинителството постапува согласно истрагата и тоа што бара обвинителството од Министерството за внатрешни работи го испорачува и по ова прашање не треба да се има дилема. Мислам дека тоа им се враќа како бумеранг во глава и дека тоа не им е успешна мисија, но во ред, тие избрале таков начин да функционираат и нека функционираат. Јас никогаш нема да го политизирам овој случај и како влада ќе сториме сѐ што е во наша моќ тоа да го направиме и работам на еден таков проект заедно со Канцеларијата на Европската Унија. Се надевам дека многу скоро, до крајот на месецот, ќе го објавиме и големината на овој проект и што ќе опфаќа овој проект за Кочани, така што болката кај сите нас, а посебно кај родителите на загинатите луѓе од таа ужасна несреќа, но и оние повредените, ќе трае цел живот, претпоставам. Тоа не е сентимент кој што се губи преку ноќ. Но ние како влада имаме обврска и одговорност кон сите граѓани, имаме обврска и одговорност да се бориме за правдата и правда, како што гледате, за разлика од принципот како до сега, веќе има. Во Кочани е најавено и реконструкција на Кочанската болница со цел подобрување на условите и помош за пациентите.